Нов правилник за храна во градинките, грицките да се заменат со овошје и зеленчук, инсистираат од Министерството за образование. На овој начин би требало да се наметнат нови стандарди за тоа што треба, а што не треба да јадат децата. За оние директори кои нема да се придржуваат до пропишаното, следуваат санкции. Храната во училиштата и менијата кои што ќе бидат понудени на учениците ќе мора да бидат во согласност со правилникот, а директорите на училиштата при спроведување на јавните набавки ќе мора да изберат квалитетна храна, односно мени кое што ќе биде во согласност со правилникот за исхрана. Во Македонија 30% од децата се со прекумерна тежина, но исто толкав процент се сиромашни и немаат соодветна исхрана. Токму овде треба да се вклучи државата и да интервенира барем онаа храна што децата ја добиваат во институциите да биде квалитетна. Знаеме дека Македонија како држава е навистина сиромашна и голем дел од семејствата не може да понудат избалансирана храна за своите деца. Но токму затоа системот, општеството преку градинките и училиштата треба да го задоволи барем минимумот на нутритивна вредност која што треба детето да внесе секој ден. Новиот правилник за храна во градинките и училиштата е правен во консултации со нутриционистите. Нивна препорака е намален внес на масти, сол и шеќери. Истиот е предмет на јавна дебата, пошто ќе следуваат законски измени, а потоа и имплементација на новините.